Boží blagoslov, bratia a sestry. Eve, uspevme pak na novo, si uključujeme vo živo. Zažal, imavme mal problém vo Zoom online, така не можевме да се уключиме, да продолжиме преку Zoom online. Имавме проблем со технологијата. И фала на Господ, што можам во живо сега да се уклучам. И се радувам пак на ново, што можеме заедно да бидеме во името на Господ Исус. Еве, технологијата е прекрасна, но не можеме секој пат сигурност да имаме и во технологијата. Нешто може да се блокира, нешто може да прекрате и готово, завршено со таа сигурност. И токму и оваа вечер, браќа и сестри, ќе зборуваме на темата сигурноста во верата. Темата денеска на Словото Божјо, сигурноста во верата. И на вистина ова ми е потврда дека ние на оваа земја можеме многу, на што ли не нашата надежда ја положиме, нашата сигурност, и можеме да видиме дека на вистина нема никаква сигурност. Исто и во технологијата не. Еве, одеднаш замрзна, тука се екранот, јас притискам на се, пробам се, но ништо не функционира. Така одеднаш може сигурноста да прекрати. И затоа ќе се фокусираме на темата сигурноста во верата. Оваа тема, браќа и сестри, стварно навистина е многу, многу битна за нас кои веруваме во Бог. Сигурно и ние сме луѓе од месо и од крв, живееме овде на оваа земја. И е можно сигурноста наша, луѓето, посебно во луѓе, да ја положиме, не? Во луѓе, во самиот себе, во нештата во животот. И тогаш, еве, како мојот Zoom онлайн, одеднаш се прекрате, се исклучи, се блокира, се деактивира и ништо от таа сигурност. Се радувам, фаламо на Господ, што можам да кажам дури и сега тоа што се случи на Zoom онлайн е потврда на самото слово. Дека на вистина нема човекот никаква сигурност надвор од Бог и неговото слово. Се надевам, браќа и сестри, дека сте благословени со минатото слово и дека имате размислувано на тие битни библиски стихови, учења, слово Господ што ни дава. Се надевам дека не ги само Божите проповеди и слова од Бог нели слушнаваме и продолжиме, туку навистина да имаме и домашно во духот во нас, да тоа го ражвакуваме, медитираме. Јас сум благодарна на Господ за сите слова од Господ што го имаме добиено овде на Zoom online, на Израел Министри. И сакам да ви кажам дека и Господ и мене стварно ме изградува со неговите зборови кои ми ги дава да ги проповедам. Now, ќе се фокусираме на сигурноста во верата. Бог навистина сака да сме јас и ти како на новородени чеда сигурни во Бог и сигурни се што е Бог и се што има Бог дадено, направено, создадено и свршено на крстот на Голгота. Некои прашања ова вечер ќе си поставиме. Тие кои веруваме во Бог, кои тврдиме дека веруваме во Бог, како на пример едно прашање: дали на вистина си сигурен, сигурна дека си на новородена? Дали си на вистина сигурен или сигурна дека си спасена, спасен? Дали на вистина има мир и радост во нашето срце на тоа спасение? Дали си сигурен, сигурна дека Светиот Дух живее во тебе и во мене? Дали сме сигурни дека Господ Исус, поради неговото свршено дело на крстот на Голгота, поради неговата жртва, јас и ти сме опростени, греовите ни се опростени? Дали на вистина сме сигурни дека ако и денеска, утре и кога би
ги нашите очи затвориле, дали сме сигурни дека сме спасени, одеме во рајот, одеме во татковиот дом или не? Множината од нас на такви прашања, кои ги размисламе оваа вечер, верувам дека ги кажат да. Но често пати тоа нашето да, зборови, се токму посебно кога се чувствуваме добро и кога одат нештата добро, тогаш и многу полесно да кажеме да. Тоа го јас верувам. Но често пати почнуваат луѓето да се чувствуваат несигурни, двумење доаѓа, страв доаѓа, кога посебно нашите мисли и чувства се во дисбаланс. Но Божиот збор сака на сите нас, посебно кои сме чеда Божи, да ни каже дека нашата сигурност во Бог и сигурноста на нашето спасение не е поради нашите чувства, не е поради нашите добри дела, не е поради ние човечкото што или чувствуваме, или додаваме, туку е сигурноста на нашата вера, Бог и неговото свршено дело на крстот на Голгота. Во теологијата се нареткува во хронологија на три дела. Вика, сигурноста на еден верник или чедо Божјо не е основено на тоа што чувствуваме, не е основено на тоа што ние имаме направено, туку е на основа на нашата вера во Бог. И нашата вера во Бог, сигурноста во верата, има три прекрасни сигурности Господ што ги има дадено. Првото е Божјото Слово, второто е делото на Христос на крстот на Голгота и третото е воскресењето на Христос. И така, браќа и сестри, оваа вечер што сакам првно одма да нагласам, кога зборуваме за сигурноста во верата, тогаш апсолутно не е тоа во човекот, ни во еден човек на оваа земја, никој да се не фали, ниту пак некој да се депримира, пошто не иде од човекот сигурноста во животот или пак сигурноста во верата. И се што произлегува таа сигурност на верата, како например спасењето, Божиот благослов, Божиото присуство, Божиот штит, Божиата помош, Божите благослови, Божиото се што е Бог и што дава на човекот. Туку е Словото Божјо во приоритет сигурноста. Словото Божјо, напишаното Слово Божјо, делото, свршеното дело на Христос на крстот на Голгота, таа е втората сигурност која треба да ни е, а третата сигурност воскресењето на Христос во нашиот живот. Оваа вечер на вистина сакам секоја една форма на традиција и на религија да биде скршена во името на Исус Христос. И во нашите животи кои тврдеме дека сме на новородени и тие кои слушат, кои може би се уште не се на новородени или мислат дека се на новородени, да биде на вистина скршено тоа незнаењето или пак тоа човечкото во нас дека спасењето ќе дојде од нас. Дека сигурноста во верата е од нас. Од никому и ништо друго не е, освен во Бог и Бог кој се објавува во Словото Божјо, што е напишено. Делата на Христос на крстот на Голгота и воскресењето на Христос. Таа е нашата сигурност. Таа треба да биде нашата сигурност, браќа и сестри. И ако кажеме амин, амин, тоа е сестро во мојот живот, ајде тогаш и да стражареме во практика на нашиот живот, кога ќе кориме по Господ Исус, дека сигурноста на вистина ќе ни биде Словото Божјо. Напишаното Слово. Сигурноста дека ќе ни биде
свършеното дело на Господ Исус, исто и възкресението на Христос. Ако яс и ти, тие кои сме на ново родени, тие три прекрасни пилари, темели, што Господ ни ги дава на нас, челата Божи, на нив токму градиме на дело во нашиот живот, тогаш верувам сигурно дека јас и ти нема никогаш веќе ни да се плашиме, нема веќе ни да се двумеме, нема никој пат да бидеме и незнаени, нема никој пат да бидеме хаотични, во паника, во страв. Туку ќе имаме сигурност во Бог. А сигурноста во Бог ни дава мир, ни дава фокус, ни дава цел и ни дава темел. Да, темел, така морам да кажам на македонски. Ни дава темел, фундамент, темел во нашиот живот. Да не мора јас и ти да се маеме како ветрови, лево, десно, на сите страни, туку да нашата куќа стое на здрав темел, кој е Бог и Неговото Слово. Кој е Бог, нашата карпа. Во Матеј читаме 7 глава, 24 стих, за тие темели од Господ Исус, што е запишено во Евангелието на Матеј, сакам да се фокусираме на тоа. Пошто е многу важно во кому се јас и ти надеваме, во кому е нашата сигурност или во што. И Господ Исус учи исто и на таа тема и се надевам дека нешто оваа вече преку Словото Божио пак на ново, одново, ќе слушнеме нешто, браќа и сестри. Матеј 7 глава 24 до 27 стихивика. И така секој што ги слуша и ги исполнува овие мои зборови, ќе биде како мудар човек кој си изградил куќа на камен. И заврна дож и надојда реки и дувна ветрови и навалија на таа куќа, но таа не падна зашто беше изградена на камен. Некој превод вика на карпа. А секој што ги слуша овие мои зборови и не ги исполнува, прилега на глупав човек кој си изградил куќа на песок. И заврна дож и најдоја реки и дувна ветрови и навалија на таа куќа и таа падна и паѓањето ѝ беше страшно. Овие се сериозни зборови, браќа и сестри, кои се од Господ Исус учени, кои се од Господ Исус проповедени, дека Господ Исус сака јас и ти на вистина да имаме здрав правец во животот. Сака на вистина да имаме здрави темели во нашиот живот. И како што рековме, Словото Божие е нашата сигурност, делото на Христос, на крстот на Голгота е сигурност во нашиот живот, воскресението на Христос е нашата сигурност во нашиот живот, но оттаму тоа се разработува, оттаму тоа се активира на сите наши фасети на нашиот живот. Ова вечер сакам прашањето да го поставам на тебе лично, што јас денеска си го поставував и искрено погледнував со моите духовни очи на што се гради нашата кукичка. Еве, веќе нели започнаваме новата година, 2024 година, сите се надеваме на добро, сите веруваме на добро, но, браќа и сестри, Божјото царство има принципи. Божјото царство има принципи, кои јас и ти мораме да ги знаеме, кои јас и ти мора и да ги практикуваме, за да нашата кукичка, односно нашиот живот, стои. Едно од принципите, читаме во Матеј 7 глава, 24 до 27 стих, тоа е едно од принципите. Има многу принципи во Словото Божјо,
но тоа е едно од принципите. Обично принципите се тие кои човекот мора да ги изврши од негова страна за да функционира нештото. Така да, некои нешта се благодат од Господ, Господ ни ги дава и за тоа не мораме ништо ние да направиме. Еве, Господ Исус умре на крстот на Голгота и воскресе, јас и ти и никој човек на оваа земја ништо не може но тоа да додаде и да приземе или да утврле, свршено е. Но за да човекот здраво расте, да човекот здраво се развива во секој еден дел во својот живот, овде на оваа земја, Господ исто има и одговорност и на нас дадено. Некои нешта се дела, кои мораме да ги правиме, или баш да не ги правиме, а некои нешта се принципи во Божието царство. Ке ти дадам и некој друг пример во Божието царство, друг принцип, кој мислам го најмногу опознаваме. Тоа што ќе сееш, тоа ќе жнееш. И сега, овде, во Матеј 7 глава 24 до 27 стих, е еден друг принцип кој Господ ни го дава на животот. Принципите на животот. Правилата на животот. И вика и така, секој што ги слуша и ги и исполнува овие мои зборови, значи првно треба да го слушнеме Словото Божјо, или да го прочитаме Словото Божјо, и потоа не само таму да останеме како многу луѓе од нас, се често пати, за жал, само слушатели на Словото Божјо, и затоа многу нештата не функционират во нивниот живот. Но Бог е Бог, не е човек да лаже, Бог во сето слово не потикнува да го неговото слово веруваме, да се надеваме на неговото слово, дека неговото слово е сигурност во нашиот живот и кое го слушаме и кое ги исполнуваме овие мои зборови, што можеме да ги причитаме, нели, што Господ учи, ќе биде како мудар човек. Господ Исус на тие кои веруват во Него, кои го слушат Неговото Слово на проповеди, на библиски учења, сам читаш Слово Божјо, го слушаш, го примаш Неговото Слово и го исполнуваш тие Негови зборови што ги учеме, тогаш Господ Исус на таквите вика дека се мудри луѓе. Ти си мудар човек. Ке биде како мудар човек кој си изградил куќа на камен. И заврна дош и надојдеа реки, тие се проблематиките, борбите, неволите, страдањето во животот, но прекрасната, радосната вест е за сите нас, дека ако нашата сигурност во верата е во Бог, ево Словото Божјо, ево Неговото свршено дело на крстот на Голгота, ево воскресењето, тогаш, ако ние Словото го веруваме, го слушаме, го практикуваме во нашиот живот, тогаш и кога ќе дојдат, значи Божјо збор вика, не може би ќе дојдат, нема да дојдат проблеми, ветришта, нели, реки, што ќе покуши твојата куќа да е дујнат. Не, Господ Исус вика дека ќе дојдат. Okay. Многу луѓе кои веруват во Бог се на денешницата разочарени во Бог. Пошто мислеа да ако веруваме ние во Бог, само, и не ги разбираме принципите на сигурноста во верата како функционира, и како ние од наша страна треба да соработуваме со тоа, мислеа дека се е во ред. Се е во ред. Верувам во Бог, јас сум благословен сега, јас сум секогаш заштитен, но и после кога дојдат ветришта, бури, неволи, маки, страдање, нивната кукичка која ќе почне да паѓа или има паднено, тогаш
луѓето се навистина разочарени во Бог, разочарени во самите себе, во луѓето и така натаму, поради што патеа поради незнаење. Господ Исус на сите теми во нашиот живот не учи како треба, како не треба. Како да делуваш, како да не делуваш. Кој е делот на Бог во таа приказна, кој е дел е нашиот дел во сето тоа. Ова вече сакам да те охрабрам, ти кој слушаш, ти што слушаш, ти што гледаш, дека ако ти го слушаш и го исполнуваш Божиот збор во твојот живот, тогаш твојата куќа нема никогаш да падне, поради што ќе биде изградена на камен. Тогаш имаш сигурност во твојот живот. Тогаш имаш сигурност во твојот живот. А секој што ги слуша овие мои зборови и не ги исполнува, знаеш ти е... Влезе од едното уше, излезе од другото уше и после почнуваат проблеми да доаѓаат во животот, е, како што ги Господ Исус нарекува, и заврна дош, најдодаа реки, дувна ветрови и навалија и куќата се сруши. Тогаш тие луѓе што си свирка, си тера по нивно, си има некоја религија, си има некоја си собствена вера по нивни начин, си одеа во таа црква, си одеа во онаа црква. Ако не ти се допадне во таа црква, ќе си одеш во друга, има ги ногу, не грижи се. Ако проповеднику, пастор нешто каже што не ти одговара, ајде, готово, оди смени го, има многу проповедници, има многу пастори. Си одеш на там, си одеш на вам, си одеш, си свиркаш, си пееш, без да здраво го проучува Словото Божјо, без да здраво темели основаш на твојот живот, без да знаеш како принципите на Бог функционираат во Неговото царство, без да се држеш за Словото Божјо, без да се криеш во Словото Божјо, без да градеш твојата кукичка, односно твојот живот, на Словото Божјо, тогаш можат за жал од еднаш таа лажовната сигурност што луѓето може да имат, да пропадне се, како што викат кај нас, се во вода. Господ, сакам да кажам дека овде во 26 стих вика, секој што ги слуша овие мои зборови и не ги исполнува, прилега на глупав човек. Јас се надевам дека оваа вечер јас и ти ќе избереме да бидеме мудри луѓе, а не глупави. Дека ќе бидеме мудри луѓе, а не како глупави, како што вика Господ Исус. Нема да прилегаме на глупав човек, кој си градаме во животот, но темелот на нашиот живот беше погрешен. Темелот на нашиот живот беше несигурен, се клацеше. Темелот беше штетен. А Бог е јасен дека сака на вистина да темелите во нашиот живот да се здрави и да нашата кукичка биде изградена на камен, на карпа, кој е односно Господ и Неговото Слово. Ова вече сакам да ти поставам прашање на кому ја имаш својата сигурност положено. Во твојот сопруг? За жал, кој многу жени, сопрузи имат доживено на секој еден можен начин несигурност во сопругот. За жал, дури и многу од сопруги имат доживено дека беа напуштени од нивните сопрузи.
Имаше некоя швалерка зад гръб и дойде дома сопругот и вика: знаеш што, јас сум залюбен во друга, заминувам. За жал, може и сопругата тоа да го направи на еден сопруг. Има зад гръб швалер, после на колку време доаѓа кај сопругот, вика: чао, те напуштам. Каде е тогаш сигурноста во партнерот? Нема го, браќи и сестри. Па дури и да сопругот и сопругата да те нема напуштено за друг или за друга. А се многу дешава. За жал и во така наречени христијански бракови. Па дури и да не те има напуштено сопругот и сопругата, пак сигурността не е во сопругот и сопругата во животот. Исто некој ќе каже: мојата сигурност е во моите деца. Нао, ќе ти дадам пример. Нашите деца нека се здрави и живи, нека Бог ги благослови, чува и води. Но нашите деца ќе одраснат, ќе си основат свој брак, своје семејство. И ти како родител, таа сигурност што имаше во своето дете, може да се промени од сигурност да стане несигурност. Или па нашето здраве може некој да се на некој направи многу, нели, сигурен. Сум здрав, прав, многу сум силен, пукам од енергија и така натаму. Но еднаш може човек да биде толку многу болен, толку многу скршен, за жал дури и својот живот да го изгуби. Многу луѓе, други луѓе, имат својата сигурност поставено, дадено, изградено во парата, во моќта. Минатиот четврток на Сумо онлайн, кога имавме заедница, на крајот на заедницата имаме причес и добиваме Слово Божие од Господ во форма на пророштво, и звучеше: парата не е мок, не е мокта во парата, сигурноста, туку е во мене, Господ вика. И јас бев малку почудена, да ви кажам искрено, пошто одеднаш така Господ прозбори, поправно надвор од контекст, што ние бевме и зафатени во тој момент, но потоа беше многу поучно за сите нас на Zoom онлайн, а исто и во овој контекст на сигурноста на верата во Бог и Неговото Слово. За жал, многу луѓе, па дури и многу христијани на новородени, имат многу повеќе својата доверба, сила, моќ положено во парата, отколку во Бог и Неговото напишено Слово. И тие се, браќа и сестри, сериозни блокади кои можат да се присутни во нашиот живот. Едбиот се надеал на сопругот и сопругата, но ти даде пример, може едноставно да те не пуште и толку. Другите викат: а не, во децата ке ни е надежта. Децата ке си се женат, ке си се мажат, ке си основат своје семејство, ке си прилетат како убави пиленца од нас и завршено. Мислам, не завршено дека немаш контакти, дека немаш релација со своите сакани деца, но не можеш сигурноста на него или на неа, тоа дете, да ја положиш. Ти давам примерици да малку видиме кои се опциите, нели, кои ги имаме ние луѓето, надвористо од Бог, да имаме нашата сигурност положено во животот. У исто времено, тие опции кои ќе ги наброеме, мораме исто и да го мериме тоа со Словото Божие, да кажеме дали на вистина тоа е присутно во мојот живот или не. Дали јас мојата сигурност ја полагам во луѓе, во самиот себе, и во тоа, во воа, оноа, листата може многу различна да е. Јас зададе, нели, неколку примерици кои се најчести присутни во нашиот живот, но може и тотално, нели, нешто друго да е, што имаш ти, твојата сигурност положено во твојот живот, да ти тоа биде твојот камен, твојата карпа во твојот живот, каде ти таму,
твојата кукичка, односно твојот живот го имаш положено, изградено. Но јас се молам дека Господ ќе објави ова вечер на какви темели градеме јас и ти во нашиот живот. На какви темели јас и ти градеме во нашиот живот. Односно, нашиот живот, се што сме и се што имаме. Господ сака сигурноста во нашиот живот, дај, браке и сестри. Господ на вистина сака Тој да е нашата сигурност. И Тој само да е нашата сигурност во нашиот живот. И дарот на верата не води кон живиот Бог. Ни ја дава таа сигурност во Господ, Неговото Слово, Неговото свршено дело и Неговото воскресение. Јас се надевам дека оваа вечер сите ние, ако имаме некои други темели изградено, што е нашата сигурност во нашиот живот, надвор од Бог и Неговото Слово, се надевам дека стварно ќе имаме таа мудрост, како што вика Господ Исус, мудри, да бидеме мудри, да имаме таа мудрост да го слушнеме Неговото Слово и ги исполнуваме Неговите зборови во нашиот живот, за да навистина дојдеме и до таа сигурност во нашиот живот. Не лажи се, драга душо. Не дозволувај ни сами од себе да се лажеш, ни луѓе да те лажат, ни ѓаволи да те лажат, странски сили. Да го својата душа полагаш, доверуваш во се и секому освен во Бог, на Бог и преку Бог. Инаку, ако го тоа правиме, ако навистина тоа го правиме, гарант, сигурност, јас и ти ќе стоеме пострамени, скршени и без никаква сигурност. Полни со страв, полни со думење и ќе бидеме ветришта кои се маат на сите страни во животот. Но Бог сака јас и ти да имаме сигурност во животот. Сигурни да сме во Него, сигурни да сме преку Него, сигурни да сме со Него и сигурни да сме се што Бог ни дава или пак и заповедува. Сигурни. Исто станува збор кој ја кажам сигурни во верата во секој еден можен контекст и тема на нашиот живот. За спасението наше, за штитот наш Божи, пошто и денешницата често пати слушам да луѓе викат болен сум, болна сум и се молевме сега, нели, на Господ за исцеление и сега чекаме, пошто не знаеме каква е волята на Господ, не сме сигурни и сега чекаме. Еве, тоа е поради незнаење на Словото Божјо, или пак неверување на Словото Божјо. Поради што ако ние знаевме и верувавме дека Господ, на пример, во контекст на исцеление, сака и може да не секогаш исцелува, тогаш кога ќе дојде време, ветришта, дождови на нашата кукичка, тогаш ќе стоиш цврсто на твојот камен. Тогаш нема да има двумење, тогаш нема да има страв, тогаш нема да има незнаење, туку ќе си сигурен во Бог, ќе си сигурен во Словото Негово, ќе си сигурен преку Неговото свршено дело и Неговото воскресение, што Господ веќе има за тебе лично ветувано, а во исто времено е свршено и може по благодат да дојдат тие духовни ветувања, тие духовни наследства во нашиот живот. Јас лично, не дај Боже, ако би била болна, ја имам сигурноста во Бог, дека Бог е мојот исцелител. Не се двумам, не сум несигурна, не се уплашувам, туку знам, Бог е мојот исцелител. И на тоа делувам. Значи, сигурноста во верата не е нешто само да знаеш и да веруваш,
туку исто е и да делуваш на тоа. Да одеш во акција на тоа. Е, тоа е жива вера во жив Бог. Пошто некој вика, не знам, некој вика, чекам, чекам на Бог. Што чекаш? Чекам исцеление. Па исцелението преку неговите рани сме веќе исцелени. Што чекаш тогаш? Или треба јас и ти да имаме таа вера, да имаме таа сигурност во нашиот Бог, во неговото слово и да станеме во вера и да одеме слободни, радосни, благодарни, со дури и неку пат и со вера, со се ни позранце, да се нашите планини оттргнат пред нашиот нос. Вера без дела е мртва. Но вера исто без акција, во сигурност, на, ке си седеме само, ке знаеме Божиот збор на памет, овде пишува така, овде пишува онака, и кога ќе дојде ден да Словото Божјо го активираме и практикуваме на таа тема, да делуваме на таа тема, тогаш, за жал, многу од нас не нема. Во страв, во двумење, во несигурност. А кога Божјо збор не напоменува, ако немаш вера и ако имаш двумење, ќе бидеш како, нели, ветер нагоре, надоле, и немој да мислиш дека нешто ќе добиеш од Бог. Може би, браке и сестри, таа е една од причините, блокадите, зашто, за жал, некогаш на вистина и не добиваме нештота од Бог, што се веќе напишени во Словото Божие оветувани. И што се наше наследство во Христос. И не зборувам за наследствата само во небото, во татковиот дом, во рајот. Зборувам за наследствата овде на оваа земја. Сигурноста во верата е приоритет. И еден практичен голем ключ, што може секоја една врата да се отвори за тебе и за мене. Сигурноста во верата е еден практичен ключ, што може таму каде нема пат, да Бог направи пат. Сигурноста во верата е еден практичен ключ за тие кои веруваат во таа сигурност на Бог, на неговото слово, на неговото свршено дело, на неговото воскресение. Тогаш невозможните нешта ќе станат можни. Тогаш јас и ти ќе гледаме и викаме: алелуја, Боже, навистина, Господе, ти си жив, всемоќен, всезнаен, навистина си верен на Твоето Слово, навистина, како што читам овде во Новиот Завет, навистина тоа се дешава во мојот живот. Употреби ги практичните клучеви, кои сега ти ги имам набројено и дадено. Употреби ги и мора да функционират во името на Исус. Мора да функционират во името на Исус. Пошто Бог сака јас и ти да сме сигурни негови чеда. Да сме сигурни негови чеда. Во нашата вера во него, во нашата надеж во него, неговото слово, неговото свршено дело и се што произлегува од неговото свршено дело за нас лично на оваа земја. Бог навистина сака да сме сигурни во него, да имаме сигурност во верата, што нема да биде базирано на нашите чувства, на нашето дело, на нашето човечкото од нас, туку ќе биде базирано на Бог и неговото слово. Во Јован 10 глава, Дваесет осми стих, Евангелието според Јован, 10 глава, 28 стих, читам следното. И јас ќе им дадам вечен живот,
и никогаш нема да загинат. И никой не ке ги изтръгна от раката моя. Еве, ти давам друг пример на основа на Божиот збор, сигурността на нашата вера, сигурността на Божието ветување, сигурността на нашето наследство во Христос преку Неговото свршено дело на крстот на Голгота и Неговото воскресение. Господ Исус вика, јас ти давам вечен живот. Не мора да заслужиш, не мора да заработеш, не мора да платеш. Јас, Исус Христос, ти давам вечен живот. А ти примај го. Ти примај го. И ни дава сигурност Господ Исус во се. Пошто Неговиот збор е да и амин. Неговиот збор е да и амин. Но јас и ти, исто сите од нас ќе бидеме тестирани на нашата вера. Знаеш, имаме моменти кога сите скокаме, халелуја, халелуја, тоа верувам, оноа верувам, оваа сум сигурна, воваа сум сигурна, се додека не дојдат некои бури во нашиот живот. Тогаш, исто ќе имаме некоја тесна вера. Дали навистина тоа што го веруваме и исповедуваме е сигурност во нашиот живот? Или тогаш не, не знаеме веќе, не веруваме веќе, не е за мене? Или кажеме не, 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 стојам цврсто на мојата карпа или на мојот камен, другиот превод како што вика, мојата кукичка ја градам на тој камен, на таа карпа, односно Господ Исус, на Неговото напишено слово, на Неговото ветувано слово, на Неговото свршено слово, таму и се што Господ Исус учи, јас го тоа верувам. Јас го тоа примам. Јас го тоа сериозно, со голема сигурност прифатувам и го чувам. Оваа тука станува збор за вечен живот. Со други зборови Господ кажува, и јас ќе им дадам вечен живот и никогаш нема да загинат и никој не ќе ги истргне од раката моја. Зошто тогаш толку многу од нас, христијаните, се плашеме за нашето спасение? Дека, не е сигурно дали јас ќе сум спасен. Не е сигурно дали Господ ќе ме прима во татковиот дом. Не сум сигурен, сигурна дали сум спасен или не. А кога Господ Исус вика, јас ќе им дадам вечен живот и никогаш нема да загинат. И никој не ќе ги истргне од раката моја. Дали го веруваш ти тоа? Дали го примаш ти тоа? Или пак одново дозволуваме човечкото и ѓаволски сили, демони, па за жал дури и лажовни учители, да дури чепкат на сигурноста на спасението и викат, не знаеме дали ќе бидеш спасен или не. Ке видиме, у небото ке видиме. Поради што од време на време знаеш да ја опласкаш, од време на време правиш греови и не се знае за тебе сигурно дали си спасен или не. Туку секој еден од нас, ако го добро Божиот збор познава, има жива релација, тогаш знае дека Господ Исус Христос умре еднаш и за секогаш за нашите греови. И кога сме веќе ние на ново родени, ние сме веќе спасени. И дека Господ е тој кој ни го дава вечниот живот, не излегува, преизлегува вечниот живот ни од тебе, ни од мене, ни од никому, ништо друг и друго. Туку преизлегува од Господ Исус и не може да се купи, не може да се заработи, не може да се
од своето човечко достигне тој вечниот живот, туку Господ вика, јас го давам вечниот живот. Халелуја! Каква вистина, каква сигурност, каква добра вест треба да дојде кај нас, браќа и сестри, да примаме и да падне во добра почва. А не одново да почнеме пак на нова, на, ја не знам, ама така, ама вака и онака, но, видите, секој пат ние кога почнуваме, ама така, ама вака, ама но, то, во, но, тоа веќе е надвор од Божиот збор. Тоа веќе од човечкото или инспирирано од сатанското. Затоа да стражареме, браќа и сестри. Да стражареме така како што е напишено, посебно кога зборуваме за битни, важни нешта во животот. Ајде сите, да се нурнеме во Словото Божјо и да веруваме така како што е напишено. И ако пишува овде дека Господ ни нуди, ни дава односно, нуди нешто друго, еве ти, туку давам ти го, еве готово е, во мене ти го давам, јас сум тој што го посетувам тоа, ти го давам, ти давам вечен живот и никогаш нема да загинеш и никој не ќе те отргне од раката моја. Ајде да му веруваме на Господ Исус, што ни нуди сигурност во се, во живот. И за спасение на нашата душа, и на тоа што сме, и на тоа што имаме, ајде да му се довериме на Господ. Се што сме и се што имаме, да му дадеме во Него. Може би сега имаш проблеми, многу проблеми. И нема никаква сигурност веќе во твојот живот. Многу луѓе може би те имат повредено, изневерено, напуштено, злоупотребено, дигнено раце од тебе. И тоа може да се случи во живот на некому и е многу тешко, и многу болно, и многу мачно. Или може да се соочиш со некоја ситуација, проблематики, кои предонесуваат несигурност во животот. Тогаш имам добри вести за тебе. А тоа е, врати се кај Господ Исус. Довери му е твојата душа во Неговите раце. Се што си и се што имаш, дади во Неговите раце. Препушти му се и почни да веруваш и да делуваш на Неговото напишано Слово Божјо, Светото Писмо. И ќе видиме дека на вистина Бог не е човек да лаже и да изневерува и да дига раце и да напуште и дека не е севишен и семокен, туку Бог е севишен и семокен, може да ти помогне и сака да ти помогне во се во твојот живот. Се што не е сигурно, се што се клаце, се што мае од сите страни, Господ сака и може да ти даде сигурност. Но приоритет е прво Него да го примаме, пошто Тој е сигурноста на животот. Неговото Слово, напишено Слово, е сигурноста во животот. Неговото свршено дело на крстот на Голгота и Неговото воскресение е сигурноста на животот, овде на оваа земја, чак и во небото. Се молам со сите тие кои се наоѓаат во сериозни проблематики и си испреплашен. Немаш темел под твоите нозе, немаш земна под твоите нозе. Тогаш може би е потребно сите стари твои погрешни темели да ги оттргнеш од твојот живот и да Христос стане темелот, карпата на твојот живот. Ниту ти, ниту било кој други луѓе на оваа земја или нештата што ги имаш и поседуваш, туку само Бог. Само Бог. И да Тој стане нашата сигурност. Тогаш сигурноста на нашата вера во Него ќе биде на вистина сигурност. Да и амин. Така, браќа и сестри, се надевам дека таа сигурност Бог што ни ја нуде. Јас само земах малку примерици од Светото Писмо, инако целото Свето Писмо
Посебно во Новиот Завет, ние што сме нова заветна црква во Христос. Целото ново заветно слово, нова заветна црква, нова заветна, нов завет. Се е сигурно што е напишено. Се е напишено за тебе и за мене. Затоа, ако нештата не функционират во нашиот живот како што треба, мораме исто и да се запрашаме самите себе, дали сум јас сериозна со Словото Божие? Дали мојата вера и надеж е положена во Словото Божие или на сите страни околу нас? Не надевај се на човек, на ниједен човек. Може би од почетокот тоа звучи малку премногу или невозможно, но ако сето тоа ние го разбереме, примаме, премениме во нашиот живот, тогаш навистина Бог ќе е тој што е нашата сигурност во нашиот живот. Е, таму сме сигурни, таму сме победници во Христос, таму сме силни, таму нема веќе простор за да сме како тие исплашени зајци, збркани, хаотични од сите страни, да не знаеме каде да фатеме. Тогу ќе знаеме мојот пат е Господ Исус, вистината е Тој и Неговото Слово. И за Него се држам цврсто и упорно. Ова вечер сакам да те мотивирам да се муднеш во Словото Божјо, во сите 27 книги, новозаветни книги, и да проучиш Божите ветување лично за тебе и твојот дом. Неговите ветувања, неговите наследства за тебе во Христос и таа сигурноста во верата да растеме во тоа. Сигурноста во верата. Да сме стварно да кажеме, јас знам, тогаш не е веќе верувам, ај ќе видам, нели, како ќе се развие во животот. Туку, тогаш верата ќе е сигурност во нашиот живот. Нема да е спротивно, не знам, така ќе е, вака ќе е, или розови облаци, на крајата испаднуват црни облаци, не, апсолутно не. Туку, верувам, верувам и сум сигурен, и сум сигурен, и сум сигурен, и сум сигурна во Бог, сум сигурна, сигурен во Словото Божјо и не може никој ништо од тоа да ме предомисли и да ме оттргне. Сум сигурен дека Бог е со мене. Сум сигурна дека Бог е со мене. Сигурен во сите нешта во нашиот живот. Има за жал многу браќа и сестри, за некои подрачје да се сигурни, а за некои подрачје се несигурни. И тоа е, за жал, често пати поради тоа подрачје каде сме несигурни, немаме знаење на Словото Божјо. А нашата вера никогаш не може да биде поголема од нашето знаење на Словото Божјо. А кога го знаеме Словото Божјо на разни теми, како Господ зборува и учи и заповедува и води и посакува од човекот, тогаш си сигурен. Имам знаење. Тоа знаење се активира со вера. Таа вера и тоа знаење одам во сигурност и стојам во сигурност. Ќе прочитаме Римјаните 8 глава до 37, 38, 39 стих и со тоа ќе завршиме. Се надевам дека некој е благословен со Словото Божјо. Напиши нешто, брат, сестро, да слушнам, да видам што како Господ делува во вас. И стварно, навистина, се молам за сите нас да сигурноста во верата во Бог ни порасне. Сигурноста во верата во Бог и Неговото Слово ни порасне. Не само да ни порасне, туку темелите да бидат здрави поставено и да здраво растеме. Здраво да нашата кукичка, нашиот живот стои исто и во 2024 година сега. Да стоиме цврсто, а не да сме маловерни или неразумни луѓе, испреплашени луѓе, да не знаеме иднината што ќе ни донеси. Видете, во светот е нормално дека тие не знаат
што ќе им донесе иднината? Што ќе биде со нив? Е нормално да тие немат знање, е нормално дека тие немат никаква сигурност. Но јас и ти е ненормално да се на исти начин понашаме како луѓето во светот кој го немат Бог. Да и ние сме исти како нив, и да ние немаме никаква сигурност, и да ние се плашиме, и да ние сме сбркани, и да ние да на сите страни, да не знаеме, немаме никаква сигурност. Туку, Бог не повикува, не мотивира, чедо мое, ти си мое. Сакам да имаш сигурност во мене, сакам да мируваш во мене, сакам да предадеш на мене, дека сум со тебе. И таа сигурност во Бог ќе ни даде мир, правец, цел во животот, земна под твоите нозе. И ќе бидеш силна во Христос и силен во Христос. Апостол Павле вика, овде, но во сето тоа стануваме повеќе од победници, пред тоа нели наброја пак за неволи, за маката, за прогонот, за гладот, за голотијата, за погибелта, мечот, но после во 37 стих, но во сето тоа, значи во тој контекст, но во сето тоа стануваме повеќе од победници преку оној кој не возлюби. Зашто сигурно знам, еве види, апостол Павле ја имаше сигурноста. Пошто сигурно знам, вика во 38 стих, зашто сигурно знам дека ни смртта, ни животот, ни ангелите, ни властите, ни сегашноста, ни иднината, ни височината, ни длабочината, ни тупак кое било друго создание нема да може да не оддели од љубовта Божја во Христос Исус нашиот Господ. Тој знае! Прашањето е дали ти знаеш, драга душа. Дали ти имаш таа смелост оваа вечер да слушнеш Божиот збор, дека Бог е 100%, можам да кажам, 1000000% поверлив, доверлив и можеме нашата вера и надеж во Него да ја положиме. Можеме нашата сигурност во верата да е Тој нашата сигурност и да имаме сигурност во нашиот живот. И да кажеме исто како апостол Павле, зашто сигурно знам. Зашто сигурно знам. Алелуја. Таа сигурност Господ сака и тебе и мене да ни ја даде. Да и јас и ти сме сигурни. Да и јас и ти силно стоиме во Христос. Во Христос, со Христос и преку Христос. И да никогаш не се подпираме, веруваме, надеваме на самите себе, на другите луѓе, на другите нешта околу нашиот живот, туку само на Бог. Туку само на Него, со Него и преку Него. Така, браќи и сестри, до толку ова вечер и стварно на вистина, зборувајќи за сигурноста во верата, сигурноста во Бог, интернет, Zoom, онлайн прекрати одеднаш и беше на вистина потврда дека може би некој од нас имаше вера, надеж положено во технологијата, не само во Zoom, онлайн зборувам, туку воопшто, и ни е поучна лекција, па дури и во технологијата, да немаме сигурност. И денешницата технологијата е стварна, навистина многу се брзо развива и на позитивен начин, морам да кажам, но за жал и многу и на негативен начин. Така, стражари исто и во технологијата, технологијата да биде за слава и чест на Бог. Еве како и ние сега преку лайв се гледаме кој од Австралија, кој од Америка, кој во Македонија. Јас сум во Холандија. Значи тоа како го технологијата на правилно начин употребуваме, тогаш ќе ни биде на благослов и за слава и чест на Бог. Погрешно ако ја употребуваме и се надеваме на неа, тогаш ќе бидеме оштетени, пострамени и така е со се во животот.
Така се надевам, браќа и сестри, дека нашата вера и надеж ќе ја положиме сигурно во Бог и во оваа нова година. А сигурно дека ќе му веруваме на Господ, на Него, на Неговото Слово, на Неговото свршено дело на крстот на Голгота и на Неговото воскресение. Поради што Неговото воскресение, на Христовото воскресение е нашата сигурност. Е нашата сигурност во се. Алелуја. Така, браќи и сестри, ве благословувам во името на Господ Исус. Се благодарам на Господ за вашето присуство. Тие што бевте на Zoom онлайн, што се имате приклучено во живо, и тие што сте веќе на живо, фала му на Господ за Словото што Господ што ни го има дадено. Се надевам дека ви беше Словото Божие духовно на благослов. И тега ќе размислувам, браќи и сестри. Размислувај. Која слушнеме нешто од Господ, дали од проповед, дали од Словото Божие што ме прочитено, рема збор, пророшво, на било кој начин Бог како ни зборува, потоа размислувај на тоа. Размислувај заедно со Господ, за да падне Словото Божие во добра почва и да ни роди и предоноси добар плод во нашиот живот. Така, јас се надевам дека стварно со помошта на Бог нема на никому и ништо да се надеваме, нема да се подпираме, туку ќе црпеме од изворот на животот кој е Бог за нас. Амин. Ве благословувам во името на Господ Исус, се молам за тие кои се во потреба, се молам да навистина вашата сигурност дојде сега во овој момент, сигурноста да е Светиот Дух даде во вашиот живот, да ве поучи, да ви пак на ново проповеди на Словото Божјо, дека Бог е нашата сигурност, дека Неговото Слово е нашата сигурност, дека свршеното дело на Господ Исус Христос е нашата сигурност, Неговото воскресение за сите нас е нашето сигурност. И да навистина се ослободиме од незнаење, од двумење, од стравови и се што ѓаволот наметнува врз нас, на лаги, на затемнување во нашиот ум, да биде скршено во името на Господ Исус. Господе, ослободи го Твојот народ, Господе, доведи го во Твоето Таткво срце, ослободи ги, Господе, од несигурност. Боже, да навистина научиме ова вечер. Ти си нашата сигурност. Ти си нашата сигурност. Ти си нашето прибежиште. Ти си тој кој не нас благословуваш. Ти си тој кој не нас водиш. Ти си тој кој не нас штитиш. Ти си тој кој не нас управуваш. Ти си тој, Господе, со сите благослови добри дарови во нашиот живот. Сакаме, Господе, да зависиме само од Тебе, Господе. Сакаме само на Тебе да веруваме, Господе, пошто Ти си само Бог и никој и ништо друг. Сета слава и чест на Тебе припаѓа, Господе. Гушни го Твојот народ, Господе. Прегрни го со Твојата љубов, Господе. Отеши ги тие, Господе, кои плачат. Подигни ги тие, Господе, кои се паднени. Исцели ги тие, Господе, кои се болни, Господе. Ослободи ги, Господе, тие кои се заробени. Боже, навистина, Господе, делувај во нашиот живот, Господе. Дојди, Господе, во сите фасети на нашиот живот. Биди наш господар и наш спасител. Води не, Господе, ти си нашиот добар пастир. Зборувај не, Господе, со Твојот глас, да го препознаеме Твојот глас. Води не, Боже, дади ни мудрост за правилни одлуки, Господе, кои да ги правиме, како да ги правиме, што да правиме, што да не правиме во специфични ситуации, Господе, кога не е напишено во Твоето Слово. Боже, води не како добар пастир, Господе. Прегрни не, Господе, и ослободи не. Од грижа, Господе, посебно кога се грижиме, Господе, за нашите сакани, кога се грижиме за нашето здраве, кога се грижиме за нашите финансии, кога се грижиме секој за своите нешта, Господе, во својот живот, Господе, ослободи го Твојот народ од грижа. Ослободи го Твојот народ од страв. Ослободи го Твојот народ од двумење. Ослободи го Твојот народ од заслепеност, тврдо главо, со слободи, Господе, Твојот народ од темнината на сатаната, Господе. Дојди со Твојата љубов, Господе, со Твојот благодат, со Твојата вистина, со Твојата светлина.
Дојди, Господе, со Твојата светлина во нашата темнина. Дојди, Господе, со Твојата вистина таму каде има лага. Господе, ослободи секоја една жртва на сатаната, Господе, што е во таа сатанска лага, во таа сатанска мрежа, во таа сатански канџи, да биде скршено во името на Исус Христос. Свети Душе, добродојден си за сите тие кои се молеме сега. Те благодареме, Господе, дека и за нив е свршено, Господе, и те молиме, Господе, за спасение за секојата душа и сигурноста на нашето спасение, сигурноста на нашиот живот во Тебе, Господе, се што сме и се што имаме. Покрине сите, Господе, со Твојата света силна крв, Господе, покрине со Твојата света силна крв, Господе, чувајне, Господе, чувајне, Боже мој, од се на оваа земја, Господе, што може, Господе, да не залаже, што може да не сопне, што може да не наштети, што може, Господе, да ни напокости, Господе, од секоја едно зло, Господе, чувај не, Господе, те молиме, Господе, во името на Господ Исус. Халелуја. Амин. Така, браќи и сестри, ви даваме една гушка, онлайн гушка, и еден свет бакнеш, на сите вас се гледаме другата недела во четврток измеѓу 7 и по така нешто. Се гледаме, браќи и сестри, и држи се за Господ. Држи се за Господ. Делувај во сигурноста, дека Бог е твојата сигурност. Тогаш ќе бидеш сигурен и сигурна во Бог, сигурна во твојот живот и ќе одеш напред во името на Исус. Халелуја. Амин. Божји благослов.